Добар ден во отвореното студио 1 на 1 ТВ. Продолжуваме со нашата понеделничка програма, низа од разговори и анализи на она што е македонско секојдневие. Денеска со мене во студиото е господинот колегата Драган Секуловски, кој што е извршен директор на Сдруженијето на новинарите на Македонија. Драган, добар ден. Добар ден, Сашо. Се договоривме да се видиме малку да поразговараме, бидејќи се случува еден голем број на некакви законски нови редефинирања, промени во регулативата кои што ги третираат и новинарите и медиумите во Македонија, па рековме еден малце да отвориме некои, бидејќи некои од нив ќе имаат далекосежни, ако не се лажам, последици. Неодамна вие излеговте со една публикација која што вели влијанието на законот за авторското право и сродните права врз работата на новинарите, фоторепортерите и медиумските работници. Фактики и препораки. Ја не знам дали камерите тоа може да го фатат, меѓутоа тоа е резултат на што? На поголем проект, на советувања, гледам дека со Конрад Аденауер е правено. Во тој склоп, значи законот за авторско право, кој што е кај нас, ми се чини едно од најподценетите области во работата на медиумите, бидејќи со децении, ако не барем последниве години, живееме, особено по појавувањето на интернетот, живееме во една прилично дива, сива зона на авторските права. Неодамна се случи да падне прва пресуда, со која што некои македонски портали беа и тоа прилично жестоко осудени, заради објавување неовластено на фотографии за кои немале авторски права. Може ли малку да чуеме што точно за што точно се работи? Токму така, само да дадеме генерален контекст дека овој закон е еден од оние неколку закони кои што моментално се во фаза на изменување и дополнување, а најголем дел од нив се и дел од оној реформски пакет на владата на Република Македонија, кои што имаат обврска да ги прилагодат со најдобрите европски практики и со нашиот локален контекст во Македонија, со цел да започнат тие така наречени медиумски реформи да се имплементираат на начин како што е декларативно ветено уште пред 2 години. Тоа е во рамките на оваа евроатлантска наша ориентација, реформите во тој пакет или се ова ветување уште пред тоа направено? Па знаете како, централен закон за кој што ротираат оние медиумски реформи е законот за аудио и аудиовизуални медиумски услуги, меѓутоа законот за авторско и авторски сродни права, законот за клевета и навреда, кривичниот законник, законот за пристапна информација од јавен карактер, се сите оние споредно, но многу битни закони кои што треба во пакет да бидат донесени, со цел да се каже дека на техничко ниво реформите во медиумскиот сектор не е начин се започнати да се воспоставуваат. Тука владата си има дајана и обврска сама на себе пред граѓаните и пред странскиот фактор преку оние стратешки планови што тие ги имаат усвоено, почнувајќи од планот 369, па сега е преточено планот 18. Дел од овие закони се предвидени во кратки рокови да бидат дискутирани, да бидат со јавноста и со фелата новинарска консултирани за со цел парламентот да ги помине и да се започне со нивна имплементација. Така овој закон, законот за авторски права и други сродни права е еден од, јас би рекол лично, од најважните закони кои што може да воспостават ред во медиумскиот сектор кога станува збор за неовластено преземање на материјали, новинарски трудови, кои што припаѓаат на одредени автори, а не припаѓаат на оние што ги превземаат неосновано. Што е инаку честа пракса, особено на интернет, особено кај порталите. Јас знам, бидејќи сум автор, и знам дека моја колумна без контрола потоа се превзима, и не само што се превзима, туку кој знае во која форма и како се објавува. Тоа без регулирање на никакви права, дури и на елементарни нивоа на коректност, а не само на правни норми. Знаете како кај нас во Македонија, кога ќе се спомне зборот или поимот авторско право и неконтролирано преземање, веднаш веројатно првата асоциација е кога станува збор за некоја музичка номера, можеби документарна емисија, во делот на аудиовизуални медиумски услуги. И некако граѓаните, а и би рекол и судските органи, барем до скоро не реагира кога ќе биде украден новинарски производ и новинарско дело. Токму затоа, сакајќи Сдруженијето на новинарите на Македонија да искочи во пресред на тие најавени медиумски реформи, со цел да им даеме помош, како е тоа спроведено во другите земји, како е судската пракса
од Европскиот суд за човекови права воспоставена, бидејќи Македонија е членка на Советот на Европа и при тоа ние имаме обврска, нашите суди имаат обврска да ја следат таа пракса. Се обидовме преку оваа, би рекол, едноставна анализа да им укажеме кои се најдобрите практики во Европа за, ако стана збор за закони за авторски права и како е таа судска пракса воспоставена во најдобар ред. Случајот така сакаше што се случи едно судење во Македонија во последниве неколку месеци кој имаше исход баш пред некој ден. Да. Може ли малку повеќе детали за тоа? Станува збор за едно интересно, би рекол, судско судење, односно како случај. Процес. Знаете, како процес во Македонија, пример, овој случај и овие случаи би станува збор за 3. Јас сум убеден дека ќе предизвикаат доста реакции не само во медиумите, туку и кај граѓаните, затоа што тежината на авторското право со овие судски постапки се докажува. И тие на еден начин, доколку бидат имплементирани како судски постапки на коректен начин, има шанса да дадат лекција во иднина на сите останати чинители во медицинскиот сектор дека не може да се краде нешто што е туѓо. Знаете, дека нас повеќе би предизвикало внимание ако се украде некој предмет, макар да има и незначителна вредност, отколку да се украде некој авторско дел како некоја фотографија или пак на анализа, на колумна. И тоа некако кај нас постана нормално и сега кога судот реагира, има некоја доза на возбуда. Конкретно за случајот, тој датира од првата пресуда што е првостепена, датира од оваа година од пролетта и станува збор за фотограф кој што е од соседните балкански земји кај нас. Дури не е значи ни македонски фотограф. Во случајов е странец и тоа дури дава и некоја доза на поголема доза на интересност и на скапост. Самиот случај е многу поскап поради фактот дека тој е странец. И тој, видно вознемирен дека наши 3 македонски онлайн медиуми практично ја преземаат неговата фотографија, како што тој тврди, неовластно и притоа не запознавајќи го законот за авторски права и други сродни права, ја реобјавува таа фотографија. Станува збор за фотографија сликана пред 28 години од познат балкански музички артист, кој што на концерт во Јужна Србија, еве конкретно, имало изработено постер од таа фотографија и авторот го сликал и тоа било негово дело. Во 2017 година овие 3 онлайн медиуми по повод роденденот на тој познат балкански музичар прават негов текст, го одбележуваат неговиот роденден и сосема на некој наивен начин ја објавуваат таа фотографија која што наоѓаат на интернет и ја закачуваат на своите издания. Да, затоа што знаете како веројатно не можам да ги обвинам само нив, тоа кај нас е таква некоја пракса настаната која што треба да престане. Затоа што ако се најде на интернет, се мисли дека тоа е бесплатно, што во суштина не е така. Дури ако е некоја постара фотографија, конкретно оваа станува збор за 30 години стара фотографија, во случајов фотографот покрива судски постапки и тој практично ги добива. Траеше година дена процесот, ако не се Траеше година дена и тука има една специфика што колку е добра, толку и лоша би рекол, за кого како, нели? Бидејќи таа заврши со првостепена пресуда, каде што Основниот суд Скопје 2 Скопје кај нас пресуди дека правото на авторско право морално и материјално е прекршено на самиот фотограф и тоа значи дека во овој момент едниот онлайн медиум, веројатно ќе стане збор за иста пресуда во другите 2 случаи, тоа се познати онлайн медиуми, самата пресуда е јавна, може да се најде на суд МК, меѓутоа се уште бидејќи трае второстепената постапка, коректно би било коректно да не ги именуваме кои се. Тие треба сега да платат негде околу 350.000 денари, значи негде околу 6.000 евра, трошоци административни за судската постапка. И тоа, знаете како, тие трошоци се од вештачење на таа фотографија, да се утврди автентичноста дали е таа, околу 30.000 денари, трошок за белешки разни од страна на адвокатот околу 90.000 денари, за рачиштото околу 168.000 денари, кога ќе се собере се тоа, фактички стигаме речиси до 6.000 евра за неовластено преземена фотографија на онлайн медиум. Тука тој ден предпоставувам дека имале најмалку 50 такви фотографии на кој бил онлайн медиум. Видете, јас сум убеден за жал, ако ние денеска ги отвориме главните агрегати во Македонија, ќе лесно може да се утврди дали некоја фотографија е преземена неовластено или не. И затоа ова што го говориме би требало да биде до негде и апел до сите уредници, новинари или пак едноставно и граѓани што се бават со реобјавување на материјали, да особено внимаваат при неовластено преземање на фотографии, видеа, а дури и на интелектуални текстови, како што се авторски дела на одредени новинари. Затоа што знаете како, овие 6.000 евра фактички не се казна. Тоа се само административните трошоци,
утврдени според адвокатската А комора. одштетата допрва ќе следува, Да. во посебна постапка ќе се утврдува колкава е висината на одштетата. Информациите кои што јас лично ги имам се тоа дека фотографот кој што сега веќе има утврдено од судот дека неговото право е повредено, во посебна постапка ќе бара штета и тоа значи дека згора на тие 6.000 евра за административни трошоци, тој веројатно ќе бара дополнителни средства, висината не може да ја знаеме, меѓутоа би било во според мој лично мислење неколку илјади евра да бара повреда задоволување на неговото морално и материјално право. Сега тука само сакам да истакнам која е разликата, бидејќи законски гледано кога се повреди авторско право може да биде повредено моралното и или материјалното. Во случајов ако на тој фоторепортер, конкретно ако станува збор за фоторепортер, може би и новинар со текст, не му е именувано името и презимето, или не е прашано лицето дали може да биде реобјавен неговиот производ, тогаш се повредува моралното право, бидејќи не се смета тој или таа дека е автор. А потоа станува збор за материјално право, зошто кога веќе е реобјавено, не бил компензиран и не му е платено за неговиот труд. Во случајов колку што знам и двете права се повредени, и жалосно е тоа до негде што овие три онлайн медиуми ќе бидат пример дека они ги прекршиле неговите права и дека треба да исплатат огромни суми за да се задоволи правдата во случајот. Паралелно со овој многу би рекол симптоматичен случај се случи прв пат после многу години да јавното обвинителство превземе гонење на лице кое што шири говор на омраза преку интернет. Тука и нема потреба нешто да го криеме идентитетот на лицето, се работи за Миленко, бидејќи веќе сите медиуми објавија и така натаму. Во Македонија беше пракса долги години, всушност никогаш не е превземено да се покрене, можеби во еден случај пред многу години, ширење говор на омраза преку интернет. Како го оценувате тоа како еден преседан и потоа што од тоа може да произлезе како некаква пракса во практика во таа сфера? Вака, кога станува збор за говор на омраза, морам само да истакнам на почеток дека тежината на делата, за оно што зборувавме претходно и сега, се на различни нивоа, затоа што многу често користењето на говор на омраза и ширењето на тие, би рекол, информации или пак груби повреди на правото на изразување, може да предизвикаат и дела што се поттикнати од говор на омраза и при тоа да има и жртви. Затоа, многу често говорот на омраза се санкционира од страна на кривичниот суд и тоа е кривично дело. Кај нас во Македонија експлицитно како говор на омраза не постои во кривичниот законник, меѓутоа постои дискриминација по неколку основи. Факт е дека нигдека не се спомнува говорот на омраза како посебно дело во ниеден од законите, вклучувајќи го и кривичниот закон. Да, за конкретниот случај што зборуваме, има и неколку сега што се актуализираа минатата недела. Би рекол дека тука станува збор за повик на насилство што може да спаја во доменот на говор на омраза и овие лица обвинителството очигледно цени дека го злоупотребиле правото на изразување, а знаете како кога ќе се злоупотреби едно човеково право и ќе се навлезе во другите права, тоа е веќе тешко кривично дело и дури судот во Страсбург цени дека слободата на изразување не е апсолутно право. Ако некој го прекрши, ако некој навлезе во друго, трето право, тогаш санкцијата е и затвор. Значи дури во ЕСЧП, во Страсбург во судот, за експлицитно користење на говор на омраза и дела поттикнати од говор на омраза, кај нив затворот е оправдана мерка. Само ќе видиме дали истрагата ќе опстои на гонење на ова дело, бидејќи се случува и друг пат да се отвараат истраги, а ништо потоа да не... Знаете како, во Македонија има интересен феномен. Правевме едно неформално истражување компаративно како се третираат овие дела од вербални деликти во регионот и јас исто поднесувавме и дописи до Кривичниот суд и до обвинителството да ни кажат историјат. Како се постапувало во случај на говор на омраза на други вербални деликти во последните 5 години, во последните 15, во последните 25. И дојавме до еден чуден би рекол податок дека во Македонија од основањето на оваа земја до ден денеска нема ниту една првостепена или пак второстепена пресуда за прекршување на членот кој се однесува на говор на омраза. Тоа што значи дека или во Македонија едноставно сите толку многу се сакаат и не љубат да говорат со говорот на омраза, што би било малку нетипично за една земја. Или пак, за жал, правосудните органи кај нас во Република Македонија го сметале говорот на омраза како нешто што не треба да се бават. Се надам дека ова што сега се случува со тие покренати иницијативи, дека конечно ќе имаме некоја судска пракса каде што ќе биде и поука во иднина кога некој го злоупотребува правото на говор и користи говор на омраза, дека тоа е тешко кривично дело и дека треба да одговара.
Ова се двата примери и со законот за авторски права, па и за ова за говорна образа, каде што новинарите треба да бидат внимателни во врска со тоа што го прават. Не само новинарите, туку и уредниците и медиумите. Од друга страна, започната е реформа на кривичниот закон. Не знам до каде е стигнато, мислам дека вие седите во некои од тие тела консултативни кои што се занимаваат, каде што мислам дека и позицијата на новинарите, особено после бројни инциденти кај што се физички напаѓани додека ја вршат својата работа, ќе биде редефинирана. Има ли во тоа нешто точно или јас погрешни информации имам? Тоа е точно. Само да кажам кој беше мотивот на ова што сега ние го правиме во соработка со Министерството за правда, а во насока на измена и дополна на кривичниот законник. Целта е да се смени овој закон и во иднина кога некој новинар или пак близок член на семејството на новинарот или па блиско лице на новинарот ќе биде нападнат, а не само новинар, туку и медиумски работник, тоа значи фоторепортер, снимател, ќе биде нападнат за време на професионална новинарска задача, кон напаѓачите затворот да биде поголем, односно казната да биде поголема, а за дел од тие напади да не гонат новинарите или пак медиумските работници по приватни тужби, туку обвинителството да покрива случај по службена должност. Практично новинарите да се направат на известен начин службени лица во вршење на своја должност. Да, и потоа по автоматизам да одат покренувањата на доколку има инциденти, да се гонат тие дела по автоматизам, а не МВР да каже немавме пријава, никој не дојде да пријави, иако, например, сите веројатно виделе. Условно кажано да, но сепак ние не бараме да бидат на ниво на службени лица, туку во случај на нивни напад да бидат третирани како адвокатите, како лекарите, како претениците, бидејќи зошто е тоа битно. Прво, новинарите во Република Македонија обувуваат јавна дејност, јавна професија е тоа. Многу често нивното работно место е улицата, дали е тоа на митинг, на протест. Многу често тие јавни настани може да бидат агресивни. Кај што има одреден ризик. Да, и пред се во последните 5 години Издрженијето на новинарите на Македонија бележи негде околу 60 на напади на новинари. Тие се категоризирани во повеќе категории, почнувајќи од физички напади на јавни простори, па се до лични закани кон новинарите, кон фоторепортерите, кон нивните блиски членови на семејството, палење на возила, демолирање на нивни имоти и се до притвор. Така да, решивме дека сакаме да ставиме до негде не системско решение, тоа никогаш нема да се реши, меѓутоа системски да придонесеме со цел во иднина кога некој ќе се осмели да нападне новинарска екипа на јавен простор, да знае дека казната е многу поголема, да знае дека обвинителството ќе го гони по службена должност. Какви се одзивите, како реагираат на ова овие што треба да ги прават тие реформи? Има позитивен одзив? Јас бев присутен на работна средба минатата недела. Таа работна група за измена и дополнување на кривичниот законник е предводена од академик Камбовски. Тие за нашите разбирања и за барањата на синдикатот, бидејќи овој заедно со синдикатот го работиме, имаат досега разбирање. Јас мислам лично дека ова ќе биде истуркано до крај, што значи дека ќе биде прифатено од страна на парламентот, затоа што една работа е да се направи како превентивен механизам во иднина да не се случуваат ваков тип на инциденти, но и кога би се случиле, факт е дека казната треба да биде сразмерно поголема, затоа што новинарот е изложен или фоторепортерот на поголем ризик отколку некои други професии што се присутни кај нас во општеството. Во овој пакет на правни реформи на регулативата за кои разговараме, на крај доаѓа и законот за граѓанска одговорност за клевета и навреда. Мислам дека Европската унија бара некаква модернизација на тој закон. Нешто тоа се вети, докаде владата би требало нешто тоа да испорача, докаде се тие мерки што треба да се преземат. Клеветата и навредата, за разлика од говорот на омраза или прекршувањето на авторските права, има одредени специфики. Порано тоа беше користено како инструмент за притисок кон новинарите. Во 2011, 12, 13 имавме негде над 330 кривични тужби, односно тековни случаи против новинари. Според статистиката на ЗНМ, има негде околу 1000 новинари во Република Македонија, што значи дека во тоа време секој трет, условно кажано, имал по некоја кривична тужба за клевета и навреда. Во денешно време тоа е 10 пати намалено, значи има околу 30 на активни тужби за клевета и навреда. Малку би рекол негативен тренд е што има и доста тужби новинар против новинар. И многу тоа не е ни прв пат, а и последен пат нема да биде. Не, да, би се сложил. Тоа што треба да се прилагоди овој закон со стандардите на ЕУ е што веќе трендот во Европа за навреда се искоренува. Тоа значи дека навредата не би требало да се цени како повреда на право.
Затоа што кога некоја е јавна личност, кога некој политичар не може така лесно да се навреди, тој прифатил или таа прифатиле да ќе бидат дел од јавниот дискурс, сега тие ќе мора да имаат некоја изложеност за да на еден начин се оправдаат самите себе како јавни личности. За клеветата е друго, ако некој лаже и притоа за тие лаги нема аргументи, односно се непоткрепени, тогаш судот ќе треба да го гони со цел да ги потврди или да ги одбие, затоа што многу често јас не думам дека тоа со намера го прават новинарите. Имало случаи во минатото кога било со намера тенденциозно и тоа очигледно, меѓутоа многу често се случува поради одредена грешка. Се работи ли на тие измени? Се работи на тие измени, впрочем законот за измена и допълнување на законот за клевета и навреда, граѓанската одговорност, моментално се смета како дел од тој реформски пакет на владата, што има обврска пред Европската комисија да го усогласи и да го хармонизира со директивите на ЕУ и да го направи во насока со консултативни средби со представници од новинарската фила во Република Македонија. Бидејќи е важен закон, јас лично се надам дека тие ќе ја сватат сериозноста на тоа и ќе посветат внимание да го дотераат, условно кажано, на начин како што би ги задоволил стандардите на ЕУ. Се чини дека сме во трка помеѓу саморегулацијата и регулацијата. Во последните неколку години се подигнаа стандардите и на новинарската медиумската саморегулација. Ние знаеме дека во рамките на ЗНМ постои Совет на честа, во рамките вон Советот на честа, вон ЗНМ постои нешто се вика Совет на етика новинарска и така натаму, и тие се релативно поактивни отколку што беа во минатото. Сега, оваа комбинација на засилени законски регулативи со поголема активност рефлектира ли една врз друга? Се чувствуваат ли саморегулативните механизми, да кажем, на известен начин во некаква дигресија, во некаква дефанзива во однос на овие законски офанзиви? Вака, саморегулацијата во медиумите е нешто што сите луѓе што се дел од медиумскиот сектор имаат обврска да го промовираат како добар концепт за креирање на професионалноста во медиумите. Бидејќи ако ние немаме желба за саморегулација, државата многу лесно ќе се реши за екстремна регулација и тогаш има ризик да се наруши слободата на изразување како основно човеково право. Во Република Македонија во последните години саморегулацијата во медиумите верувам дека во одредени кругови е препознатлива. Зошто? Бидејќи секој граѓанин кој што може да биде навреден или едноставно не му се допаѓа некој медиумски продукт, содржина, без разлика дали тоа е фотографија, видео или текст, има механизам да поднесе преставка до Советот на честа при ЗНМ, до Советот на етика, каде што со таа преставка група на професионалци, тоа се повозрастни, поискусни новинари или пак представници на медиумите, ќе решат дали има прекршување на етичкиот кодекс на новинарите или не. Претходно зборувавме за законите, меѓутоа јас лично мислам дека ако сакаме да го заштитиме моралниот интегритет во оваа професија, секогаш треба да се стави фокус на етичкиот кодекс и на етиката. Така да само регулативните тела го промовираат етичкиот кодекс на медиумите во Македонија и предонесуваат да има поквалитетна содржина во медиумите преку начин на заштита на јавноста пред се. Дали во таа сама регулација спаѓа и овој обид да се направи еден регистар за информативните портали во Македонија? Да. И докаде е со таа работа, бидејќи се дигна малку една, би рекол и бура, а и одамна се бараше некаква барем елементарна регистрација на тоа кој се смета за некаков релевантен извор на информации на ова на бескрајниот океан на интернетот на македонски јазик и на албански јазик на овие локални медиуми. Знаете како, интересно е тоа што ја верувам дека само Македонија во овој дел од светот има дебата меѓу политичарите пред се би рекол, а и во судовите, дали е интернет медиум од медиум или не. И ова го тврдиме со аргументи кога го говориме. Зошто? Бидејќи во Основниот суд Скопје 2, кога има тужба за клевета и навреда, тој ги отфрла тие тужби и вели ако доаѓа оваа тужба поради некој новинар што е вработен во онлайн медиум, тоа не е медиум и автоматски тука нема тужба. Нема основа за гонење. Да, што е многу чудно, бидејќи праксата во другите градови во Македонија не е така, таму судовите се постапуваат коректно и јас лично мислам дека понекогаш се користат сите инструменти во Македонија, дали е тоа план или пак е спонтано или пак едноставно тие судови сакаат да ги отфрлат овие дека им е полесен животот, така. Велат тоа не се медиуми, така да ќе треба закон со кој ќе се дефинира дека тие се медиуми. И сега тоа малку е
би рекол чудно, бидејќи до 2013 година печатените медиуми не беа во ниеден закон во Република Македонија, па ниту еден нормален човек не дебатираше дали се печатените медиуми за тужба или не. Да. Сега има малку друга ситуација, со цел да им скочиме во пресред на ваквата појава, а со цел и да ги задоволиме оние да ги пофалиме, би рекол, оние онлайн медиуми што ги исполнуваат професионалните стандарди. Со Советот на етика и со останатите медиумски организации покренавме една иницијатива каде што наместо тој регистар да постои во одредена институција, министерство или пак некога агенција, да постои во рамки на советите на етика, односно во рамки на саморегулативните тела, каде што секој граѓанин при укуцување на нивниот вебсайт ќе може да види да провери кој стои за тоа. Онлайн медиум е професионален. А за да биде тој членка на Советот за етика, мора да исполни некои минимум услови. Тоа значи да има импресум, да се знае кој е новинар, кој е уредник, кој е сопственик, да има контакт, ако има некоја поплака да знае кај треба да се обрати, ако има судска постапка да знае кој е контактот и седиштето на тој медиум и исто така да меѓу другото да ги има оние запазени авторски права. Значи ако има текст или фотографија, да има автор на тие дела. Се обидувате со тоа да ја претркате државата пред таа да се сети да регулира или ова пракса меѓународна која што и на други места функционира? Знаете како, на државата искрено и текнало ова да го регулира и тоа не сега, туку многу одамна, но ние постојано со овие наши напори да ги разубедиме дека тоа не е лоша, дека тоа е лоша пракса и дека ваков тип на рестриктивни закони кај што државата да ги каже што е медиум, а што не е во интернет сферата, може сериозно да се наруши слободата на изразување и се обидуваме да ги демотивираме, велејќи им, еве ќе се потрудиме ние, дајте ни време да ја запознаеме публиката кои медиуми треба да ги препознаат како професионални, а кои не, бидејќи на крајот на денот не можете некој со сила да го убедите да има импресум или да нема импресум на онлайн медиум. Ако не сака, тоа е негово право, меѓутоа тој нема да биде кредибилен медиум. Зошто бидејќи не е член на она друштво на медиуми со некој условно кажано бонтон што го следат етичкиот кодекс на однесување професионално. Некако меѓувреме како да замре она иницијатива за она второ здружение за новинari МАН. Ја не знам кој е сега бројот на членови во ЗНМ, меѓутоа гледам дека дури немаше ми се чини ни соопштение од МАН во врска со ова Миленко што го гонат за ширење говор на омраза. Тоа на времето барем ќе имаше некакво соопштение или јас можеби пропуштив нешто, не сум сигурен. Како ви е со, да кажем, со конкуренцијата во таа сфера? Видете вака, Здружение новинари Македонија е сериозно здружение кое што постои 70 години. Ние сме членка на Меѓународната федерација на новинари, на Европската федерација на новинари. Имаме големи проекти кои што се поддржани од Европската комисија, од UN организациите, од амбасадите кај нас во Република Македонија и од регионот и соработуваме со практично сите кредибилни здруженија од регионов. Во насока на тоа, ние градиме партнерски проекти со цел да искочиме во пресред на потребите на нашето членство, а нашето членство се новинарите и медиумските работници. Така да, со други организации кои што имаат минимум професионални активности во своето делување, ние сме секогаш заинтересирани да соработуваме и ако таква некоја се појави нова, може повели да разговараме. Добро, за крај да ве прашам, како ви е соработката со оваа влада, бидејќи со претходната имаше големи подеми и падови, и тоа повеќе падови од подеми. Со оваа влада имате ли некаква конструктивна, бидејќи тие веројатно се поотворени да слушаат и да разговарат, ама има ли ефект од тоа? Интересно прашање. Со минатата влада, да, позната ни е ситуацијата каква беше и политиките на минатата влада во рамки на медиумскиот сектор. За жал Македонија падна од 34-то место на Репортери без граници во 2008 година на 123-то место во 2014 година. Сега сме за нијанса подобри сме 109-то. Значи нас ни треба конструктивен партнер да работиме за две работи. Прво да се направи поволен амбиент каде што новинарите и медиумски работници ќе може да работат послободно за попристојни плати и со тоа да продуцираат поквалитетни производи, а второ да го подобриме имиџот на Република Македонија пред светот, бидејќи знаете како срамота е да биде Македонија меѓу последните земји во Европа по слободно изразување и по слобода на медиумите. Оваа влада, нова влада, што веќе и не е така нова, декларативно ветува многу и во основа има некои активности што се преземени со цел подобрување на тој амбиент. Пред се би истакнал во делот на напади на новинари, сега трендот е многу помал. До негде истрагите се преземаат на начин како што тоа го прават.
судскиот систем со обвинителството, некои таму случаи се уште се заглавени. Ќе потсетам 27 април имаме цела листа од 20 на новинари што се уште чекаат да се процесираат тие случаи. А во делот на реформите медиумски, законот за аудио и аудиовизуални медиски услуги, ова влада има обврска да го донесе до крајот на годината. Дали тоа ќе успее го направи ќе видиме. Меѓутоа за жал испушти една цела година да се бави со овие прашања поинтензивно. Така да јас се надевам со цел да има некој реален просперитет, дека новата влада малку посериозно ќе пристапи кон Драган Секуловски, јас ви благодарам за гостувањето. Исполнивме речиси неосетно, толку се собрале проблеми. Да, оваа влада ќе мора и во низа други области, не само во области на медиумите да испорача повеќе. Благодарам. А вие, почитувани гледачи, благодарам Драган. Поминуваме повторно во сферата на информативниот сегмент на 1 ТВ. Останете со нас, следуваат вестите на 1 ТВ.